Амбасадорот на Република Бугарија, Ангел Ангелов, заедно со неговата сопруга Билјана Ангелова и дел од тимот на бугарската амбасада, денеска беше во посета на општина Кочани и оствари средба со градоначалникот Љупчо Папазов. Заедно со амбасадорот Ангелов беше присутен и Петар Петров, прв секретар на бугарската амбасада. Денешната средба им овозможи на градоначалникот Љупчо Папазов и бугарскиот амбасадор Ангел Ангелов да ги продолжат пријателските соработки и со тоа да се придонесат што повеќе успеси и нови проекти за општина Кочани. Беа споменати сите досегашни спроведени проекти преку програмите за прекогранична соработка во Република Бугарија, кои веќе се завршени. Тие се модерна инфраструктура, успешен бизнис проект за рехабилитација на дел од инфраструктурата во индустриската зона во Кочани и уредување на зелени површини, еднакви во културните различности, создавање на етно куќа во општина Кочани, создавање дом на културно-историско наследство на Рила и Кочани во општина Рила, заедничка иднина со зелени згради, реконструкција и енергетска ефикасност на зградата на општина Кочани и проектот Нашето заедничко минато, патека за заедничка иднина, односно реконструкција на мултикултурниот центар во Кочани, рехабилитацијата на спортско-рекреативниот центар Бавчалук со реконструкција на срушените мостови и поплочување на патеките со бекатон плочки. Сите овие проекти беа реализирани во соработка и поддршка со амбасадата на Република Бугарија. Освен досегашните реализирани проекти, градоначалникот Папазов и амбасадорот Ангелов разговараа за продолжување на соработката во иднина. Бугарскиот амбасадор истакна дека во наредниот период ќе продолжи целосната поддршка во повеќе проекти за општина Кочани преку програмите за финансирање на амбасадата, како што се реконструкција на училиштата, градинки и други јавни објекти и поддршка во спроведување и презентирање на проекти од програмата на Европската Унија.